Лелекот и болката на 75-годишната Бранка од Делчевско Вирче не ги слуша социјалната држава. За неподвижната старица, државата не дава социјална помош за нега од трето лице. Оставена сама во трошната куќа, неподвижна и во болка, Бранка ги чека соседките да ѝ донесат храна. Не мога, сѐ ме боли, раце, нозе, ја, грб, не мога да се заврта. Болеста комбинирана со беспарица го прави неподнослив секој нов ден. Пара немам со што да си купа лекове. Ни мож на доктор син ми да ме одведе. Причината за негативното решение за нега на болен е поради непотполна документација, иако оваа старица со години претходно добивала нега, државата лани ја крати оваа помош. Рекоа ни да направиме тужба. Така си пише у книгата. Направи сино ми тужба една година до мај. А дојде тужбата, нема право за нега. Соседките кои секој ден доаѓаат кај Бранка и се сведоци на нејзината голгота, се згрозени од негрижата на институциите. Од социјалното нека станат да дојдат кај господова Бранка да види какво живее. Два, тројца да дојдат, не еден. Не еден. Ако искаат цел тим, нека дојдат да видат у што живее и какво живее. Сами да си видат, што друго ќе кажеш? Кој те верува сега? Никој те не верува. Стари, вика, веќе поминало за старите, нема за што да се лечат. Додека иде до там. Во Делчево и Каменица се евидентирани околу 500 приматели на социјален надоместок за нега од трето лице. Меѓу нив не е старата Бранка. Од Делчевскиот центар за социјални работи информираат дека тие носат решение врз основа на наут и мислење од соодветната комисија. Ќе успее ли Бранка да ги надмине административните бариери за подостоинствена старост?